10-годишнината од смртта на својот музички партнер Дуле, Коки ќе ја обележи со голем концерт на 15 септември во Домот на млади во Штип. Што овие 10 години значат за Коки без Дуле? Да ви кажам искрено дека овие 10 години поминаа искрено како во некој, како ноќ, многу брзо поминаа овие години. 10 години значат за мене лично многу, бидејќи тоа беше еден, нели, еден пресврт во животот и едноставно мораше да се заземе еден став и мораше да се продолжи, не ради мене, не ради, не знам, ради други фактори, но меѓутоа песните, секогаш се навраќам јас на песните, песните кои што беа отпеани од Дули Коки, односно од Дуле, не може туку така да се скокнат. Песните останаа. Кои се клучните нешта кои славното дуо не успеа да ги заврши поради прераната смрт на Дуле? Кои се планови пропаднаа? Мислам дека сега од оваа перспектива, знаете, можело секогаш нешто повеќе и повеќе такви песни, доста амбициозни песни, никош доста од песни, нели. Станало некој аманет или не знам што, не навлегувам во тоа. Таа 2013 си го направи своето, ама мислам дека имавме уште многу, многу, многу нешто да дадеме на нашата публика.